Познатиот бугарски политичар Рачо Петров, кој многу бил вмешан во македонските работи и покрај сите своји обиди на полето на припојување на Македонија кон Бугарија, сепак имал момент кога го кажал тоа што го дознавал од извештаите на бугарските дипломати. Во 1904 година, Бугарија и Србија преговарале и склучиле еден договор за сојуз и соработка кој се однесувал на Македонија. Во текот на преговорите било сосема нормално при средбите на представниците на двете земји да се искажуваат и работи кои во други околности може би не би биле кажани. При една средба на бугарскиот премиер Рачо Петров и српскиот дипломатски представник во Софија Јован Јовановиќ, првиот изјавил: «Факт е дека Македонија веќе се одвои, верувајте ми. Македонците се комплетно неискрени во односот кон нас и кон вас». Според неговото размислување, кога Македонија ќе се ослободи, македонците ќе побарале нивните раце да бидат подалеку од македонската земја. Настаните кои се случиле во Македонија во 1903 година и оние што предходеле на истите, очигледно влијаеле на Петров и неговите размислувања. Во 1904 година, кога театарската група на Чернодрински одржа представа во Белград на македонски јазик, повеќе представи, во печатот се појави така возбуда дека се јавува нова вели народност во окниженост на Балканот, покрај бугарската и грчка и српската. Сето тоа се создаде амбиент, толку ги загрижи, да речеме, соседните двете балкански држави, што тие веќе почнат да преговарат, да договарат како да ја делат Македонија. И неслучено во 1904 година, во време на подпишување на српско-бугарските договори, имаме еден таен политички, имаме и после трговски или царински договор, во тајниот договор, во преговарањето, неслучено Пашич изјави дека ние не можеме и не прифаќаме да постои покрај српската и бугарската и друга национална, словенска национална, новие простори. И тогаш беше подпишан еден договор за Македонија, меѓу другото, дури тогаш се предвиде она што се случуваше 12-та година, арбитража на рускиот цар, доколку тие не може да се договорат. Значи, тоа е вовет, така да речеме, во оние балканските војни.